É, sega da. É, vê se sobra me na familiarna da veselba. Од најважните градови сме тука важно во Македонија. Прилеп и Битола, другите не знам. Не пара се покаже. Ој ме, ама не знам кај ќе ме после пак имаме во живо вести. Да се здека ќе се ој.